24. мај, денот на просветителите Свети Кирил и Методи, денеска беше одбележан во Кочани во основното училиште Кирил и Методи. Во дворот на училиштето беше положено од свеќе на бистата на просветителите. Денес го одбележуваме 24. мај, ден на просветителите, бракјата Свети Кирил и Методи. Нашето училиште го слави 30 годишниот јубилеј. Всушност, училиштето постои од 1974 година, меѓутоа 30 години е самостојно училиште, одделено од поранешното заедничко Мошапијаде. На денешниот ден сме собрани сите наставници, представници од локалната средина, како и учениците од прво одделение. Сите ние ќе положиме цвеќе овде, во дворот на училиштето Свети Кирил и Методи, пред бистата на нашите просветители, а истото тоа ќе го направиме и во подрачното училиште во село Бели. Со славењето на овој ден оддаваме почит кој на луѓето кои целиот свој живот го поминаа во творењето на македонскиот јазик. Уште еднаш ви го честитаме празникот со искрени желби за понатамошна промоција и негување на ликот и делата на нашите просветители во и надвор од нашата држава. Во чест на словенските просветители Кирил и Методи синоќе се одржа академија во која со својата програма учествуваа ученици од истоимен.